Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. 190 риболовци од Охрид досега извадиле законска дозвола за рибарење од обала и чамец. Туристите кои доаѓаат во Охрид се заинтересирани за македонската традиционална храна, пред се за рибата и рибните специјалитети. Денес се одбележува Светскиот ден на хипертензијата. Трошејќи една до две просечни македонски плати, охридските матуранти полека се приближуваат до крајот на трката по идеален изглед за матурската прослава. Теквондо клубот Хваран Китеев од Лескоец повторно на меѓународен турнир. Ова се само дел од денешните настани, дневников го започнуваме со трите кои го одбележаа денов. Веста за зачувување на рибниот фонд во Нагорна линија. Издадени 190 дозволи за рибарење. Од една до две просечни плати трошат охридските матуранти за матурската вечер. Турција очекува нов напад на исламската држава. Риболовци од Охрид досега извадиле законска дозвола за рибарење од обала и чамец. Од Сдруженијето на рибари Свети Стефан очекуваат бројката до крајот на сезоната значително да се зголеми, што е сериозен показател дека свеста за зачувување на рибниот свет во Охридското езеро и воопшто за подобрување на туризмот оди во нагорна линија. 190 охридски рибари досега извадиле соодветни сезонски дозволи за рекреативен риболов. Во споредба со лани, кога бројот на издадени дозволи за цела година изнесувал 240, годинава Сдруженијето на рибари Свети Стефан очекуваат оваа законска мирка да достигне поголема бројка, додавајки дека свеста за грижа на рибниот свет во езерото и воопшто за јакнење на локалниот туризам оди во нагорна линија. Тоа значи дека сите кои сакаат да рибарат мора да имаат дозволи, бидејќи во спротивно ќе платат казна која се движи од 800 евра па нагоре. Цената на една ваква сезонска дозвола за рибарење изнесува 1400 денари, додека дневната се издава по цена од 200 денари. Целта на оваа мерка е обезбедување подобар развој на туризмот во Охрид. Бројот на дозволите сигурно ќе се зголеми, бидејќи на лето интересот на гостите е многу поголем. Значи, мора да се спомни дека тоа е согласно закон за риболов, и аквакултура. И единствени сме ние кои што баравме од риболовната федерација да се намали цената на за рекреативниот риболов. Овој период најпопуларен за лов е кленот, а не изостануваат и крапот и пастрмката, за која исто така се вади посебна дозвола. Се фаќаме. Кленот, крапот, овие риби кои не е пастрмката, пастрмката се фаќа со блинкер, исто така се издава дозвола за блинкер, кој што е 600 динари дневна дозвола. Тоа е во помал број, бидејќи пастрмката сигурно е помало имат, затоа се издават и многу помал број на дозволи. Инаку, освен дозвола, необходно е риболовците да го почитуваат целосниот закон за рибарство и аквакултура и подзаконските акти од истиот, како и да се придржуваат на повремените забрани за риболов поради мрестот на рибите. Туристите кои доаѓаат во Охрид се заинтересирани за македонската традиционална храна, пред се за рибата и рибните специјалитети. Најбарани се тресената охридска пастрмка, како и пастрмката подготвена на охридски начин, вели Владко Ѓоргиевски, шеф на кујна. Охрид за туристите е препознатлив по понудата на риба и рибни специјалитети. Владко Ѓоргиевски, шеф на кујна, истакна дека меѓу најбараните специјалитети од страна на туристите се тресената охридска пастрмка и пастрмка подготвена на охридски начин. Во Охрид сите идат на риба. Значи, во Охрид е препознатлив секој гостин шо идет од странство да ја пробат нашата риба, значи охридската риба, без разлика дали тоа ќе е пастрмка, или јагула, или белвица, значи, пред се сака да го пробат рибата што е во препознатливи, што се во овој район и од Охридското езеро.
Готвачот Дејан Христовски истакна дека со оглед на тоа дека во Охрид рибата ја имаме во големи количини, на туристите треба во понудата да им се вметнат што повеќе рибни специјалитети. Некој треба само да ги собере, да ги направи и да ги понуди. Добрата понуда значи добра заработувачка и многу гости. Меѓутоа, не смееме само риба да продаваме, затоа што ние во Македонија имаме многу добро месо, имаме зеленчук, имаме буквално се што ни треба. Јагулата ја нема нигде и да ја има, кога ќе ја видам цената, станувам и си одам. Христовски додава дека мора да се обрне внимание на многу работи за да можеме туризмот да го развиваме, меѓу кои кадарот кој е вработен во гостителските објекти да биде со соодветно образование. Денес се одбележува светскиот ден на хипертензијата. Според доктор Сузана Новаковска-Дјукович, современиот начин на живот предизвикува зголемување на бројот на лица со покачен крвен притисок, а се намалува и старосната граница кај пациентите. Се намалува старосната граница кај лицата кои страдаат од покачен крвен притисок. Со современиот начин на живот хипертензијата е во пораст. Доктор Сузана Новаковска-Дјукович истакна дека ако порано оваа болест беше карактеристична за лица на возраст над 40 години, сега имаат пациенти и помлади од 30 години. Покачен крвен притисок е или хипертензија е една патолошка состојба која што се карактеризира со вредности за систолниот крвен притисок над 140 милиметри живин столб и за диастолниот притисок над 90 милиметри живин столб. Во најголем број од заболените се генетски кодирани и предиспонирани за оваа состојба, а покрај генетскиот код во покачување на крвниот притисок важна улога имаат и бројни фактори и навики во денешното, значи во секојдневното живење, како што се зголемено внесување на сол во организмот, претерано конзумирање на никотин, алкохол, газирани пијалоци. Новаковска потенцира дека како најбитни фактори се издвојуваат и дебелината, односно конзумирањето на мрсна храна со висок процент на холестерол, физичката неактивност и стресните ситуации. 98% од заболените, значи, ја имаат ова од непознати причини и секундарна хипертензија која што настанува како резултат на некои здравствени проблеми други во организмот, како што е случај со бубрежна хипертензија која настанува како резултат на заболување на бубрежните артерии, стеноза на бубрежните артерии, кардиоваскуларна, значи тука веќе причина е заболување на аортата или крвните садови на срцето, ендокрината, значи најдобар пример за ендокрина хипертензија е феохромоцитомот или тумор на кората на надбубрежната жлезда. Најголем дел од заболените на почетокот немаат некои видливи симптоми, поради што се нарекува и тивок убиец. Симптомите се поврзуваат со главоболка, болка во градите, зујење во ушите, повраќање црвенило на лицето, зашто потребно е редовно да се применува терапијата, која подразбира здрав начин на живот и навремено користење на препишаната терапија. Инаку денес се одбележува Светскиот ден на хипертензијата. Според роковникот за извршување на изборни дејствија, изборната кампања за предвремените парламентарни избори на 5 јуни започна вчера и истата ќе трае до 3 јуни на полноќ. Изборната кампања, како што стои во роковникот, предвидува јавно собирање и други јавни настани, организирани од страна на учесниците на изборите, јавно истакнување на плакати, видеопрезентации на јавни места, изборно-медиумско интернет представување, дистрибуирање на печатени материјали, јавно представување на потврдените кандидати од надлежните изборни органи и нивните програми. Регионалната телевизија ОДВА ви информира дека изборната кампања и изборите ќе ги следи професионално, транспарентно и објективно, се во интерес на граѓаните и нивна поголема информираност. Но при тоа ги информираме учесниците од политичките партии кои се дел од кампањата, дека нема да објавуваме соопштенија, туку исклучиво пресконференции и демант на пресконференција. Ве молиме за секој ваш настан навремено да не информирате. Водечката американска телевизија Fox News објави скандал со Панама документи. Според оваа телевизиска куќа, документацијата е ризница од 11,5 милиони финансиски документи за следење на панамската фирма Mossack Fonseca, која им помагала на политичари.
Милиардерот Џорџ Сорос, кој има потрошено милиони долари за финансирање на демократите и левичарите во САД, но и во Источна Европа, тие пари ги користал за трансфери преку контроверзната панамска финансиско-адвокатска фирма, за да се воспостави мрежа на офшор инвестицијски партнерства кои работат низ целиот свет и се надвор од контрола на американските регулатори, покажуваат пронајдените документи од архивот на панамската фирма, објави водечката американска телевизија Fox News. Скандалот со Панама документи се ризница од 11,5 милиони финансиски документи за следење на панамската фирма Mossack Fonseca, која им помагала на политичари, познати личности и криминалци за да ги заштити своите клиенти од обврска за плаќање даноци или конкретно да пере пари за потреби на своите клиенти. Во овие трансакции, според Fox News, се и парите на Џорџ Сорос, кој финансира лажни навладени организации и пропагандни медиуми за политички цели. Три офшор инвестицијски фондови од досието на Сорос се Сорос Финанси, кој бил основан во Панама, Сорос Холдинг, кој е формиран во британските девствени острови, и командитно друштво наречено Сорос Капитал, кој е основано во Бермуда. Трошејќи една до две просечни македонски плати, охридските матуранти полека се приближуваат до крајот на трката по идеален изглед за матурската прослава. Од година во година трендовите се менуваат, а матурантите во икот на најновите модни предизвици одат рамо до рамо со светски познатите стајлинзи, следејќи го примерот на холивудските звезди. Од една до две просечни македонски плати трошат охридските матуранти за најлудата вечер со која ставаат крај на 4-годишното дружење во средношколските клупи. Со тие пари ќе ги покријат трошоците за свечена облека, славање со школските другари во ресторан, продолжување на матурската забава во дискотека, домашната прослава, матурски подароци и сите други давачки директно или индиректно поврзани со овој настан. Од година в година трендовите се менуваат. По правило, и оваа година предходеше трката по идеалната тоалета, смокинг, професионална шминка и фризура, а трговците го искористија тоа со богат излог, нова мода, но и нови, многу повисоки цени. Голем дел од матурантите ја поминаа трката и веќе се подготвени за долго очекуваната прослава. Во просек, сумата која некој од нив ја потрошиле за креирање на целосниот аутфит се движи од 100 до 200 евра. Се спремаме веќе 3 месеци, 4, со нарачки на фустани. Има многу возбуден, многу сме возбудени, не знам како ќе видит. Требит големи финанси за шминка, за фризура, за фустан, други подготовки, некои други додатоци и така. Јас одлучив да облечам костум за прва и за втора вечер, од кој првата е еднобоен и втората е комбинација. Каква боја некем да откријам? Околу 200 евра за два костуми, од кои едниот беше 7000, другиот беше 5000. Има и такви кои пак матурата ја гледаат исклучиво како незаборавно дружење, а делот со изборот на гардероба го решаваат последните неколку дена. Вчера заврши веќе со финалните подготовки. Навистина е тешко да се прослави една матура. Еве поточно за кај нас во Македонија, бидејќи премногу се става акцент на матурите. Во Охрид има преголем избор на облека, бидејќи е и туристичко место, така да воопшто не се двомувам што ќе облечам. Освен потрошените финанси за гардероба и аксесуари, матурантите и родителите и оваа година ќе треба да го одврзат кесето и за домашна матурска прослава. Како и секоја година, така и оваа, најскромната коктел варијанта за околу 20 гости се движи од 100 до 150 евра, а во кафеана за нешто помалку од 10 евра по човек. Овој петок точно напладне на плоштадот Свети Климент Охридски во Охрид. Околу 450 матуранти од четирите средни училишта во градов, Свети Климент Охридски, Свети Кирил и Методи, Свети Наум Охридски и Ванчо Питошески, ќе го играат познатиот квадрилна музика од Штраус. Матурската парада годинава се одржува по 15-ти пат и од 2001 година до денес на манифестацијата учествувале над 300.000 матуранти од 100 града во 10 европски држави, меѓу кои се Македонија, Србија, Словенија, Босна и Херцеговина, Хрватска, Романија и Украина. Охриѓани повторно најдобри во воздухопловно моделарство.
на државниот надпревар кој се одржа на спорскиот аеродром во Прилеп, каде што во силна конкуренција од 50 надпреварувачи во категоријата F1B модели. На гумен погон победник беше Аероклубот Охрид, кој го повтори минатогодишниот успех. Продолжува традицијата на воздухопловно моделарство во Охрид и носи медали на меѓународни надпревари. Александар Цветановски освои бронзен медал на државниот надпревар по слободно летечки модели од вкупно 50 учесници во категоријата F1B, модели на гумен погон. Мастин Климент го освои сребрениот медал, а во категорија F1X најмладиот надпреварувач Петар Цветановски се закити со медал и го освои третото место. Да, го освои на државното првенство во Прилеп на спортскиот аеродром кој се одржа во неделата, таму бев во класата на F1B модели на гума или постручно вакентут модели, го вкупно 50 надпреварувачи го освоив третото место. По овој модел кај што го освоив во такмичењето кај што беше во Прилеп, кај што бев таму кај што такмичев, долу беше добро, па по околу 10 души не беше мало за мојата класа, а и зато ете добив трето место. Голем удел за успехот на овие надпреварувачи има тренерот Митко Цветановски. Прекрасно е да се работат со деца. Децата се сунгер, впива знаење. Погодно во ваква техника, кај што многу мало луѓе ја познаваат и умеат нешто да им кажат, да им пренесат на децата. Јас би сакал во еднина, значи повеќе деца да научам нова техника со овај техничко спортско-технички шка гранка на спорт. Аероклуб Охрид продолжува со традицијата која од далечната 1980 година важи за клуб со голем број на освоени награди како на државни, така и на меѓународни првенства. Теквондо клубот Хваран Китае Флескоец повторно на меѓународен турнир. На 21 мај во сабота теквондистите од овој клуб ќе ги представат своите вештини на меѓународниот теквондо ITF турнир 14 Лјубљана Open 2016. Теквондо клубот Хваранг ITF Лескоец од Охрид овој викенд ќе учествува на меѓународниот теквондо ITF турнир 14 Лјубљана Open 2016 во Словенија. Се смета дека турнирот е еден од најдобрите во нашиот регион, бидејќи токму тука многу земји ќе ги избираат нивните репрезентативци за наредното светско првенство за јуниори и ветерани кое ќе се одржи во Италија во септември. Од Хваранг ITF Лескоец вела дека на овој натпревар ќе се проверат вештините на нивниот кандидат за светско првенство Александар Јовановски. На овој турнир под водство на Маријанчо Лазаревски црн појас четврти дан, поранешен светски вице-шампион, и Зоран Донев црн појас први дан. Ке настапат Крстески Давид, Крстески Марио, Јанеска Елена, Јанески Антонио, Димов Јане, Митрески Христијан, Велковски Давид, Димитриевич Божидар, Спасеска Јана, Јовановски Александар и Климовски Миле. Се надеваме дека и овој пат представниците на теквондо клубот Хваранг ITF Лескоец од Охрид ке не представат во најубаво издание и ке не направат да се чувствуваме горде. Воедно теквондо клубот Хваранг ITF Лескоец од Охрид користи прилика да изрази најголема благодарност до генералните спонзори кои овој пат се најзаслужни за нивното учество на овој престижен турнир. Пред вестите од светот уште една информација. Националната установа Музеј доктор Никола Незлобински од Струга ве информира за настаните со кои музеот ќе го одбележи 18 мај меѓународниот ден на музеите. Во рамките на политиката на музеот за отвореност и достапност кон сите граѓани, на денот на музеите влезот ќе биде бесплатен за сите поставки. Во галеријата Вангел Коџоман во 12 часот ќе биде отворена изложба на графики од Љубе Алексовски. Во спомен домот на браќа Миладиновци од 19 часот ќе има литературен омаш на Никола и Софија Незлобински, промоција на збирката раскази Николај фикција вода вистина од авторите Димитрије Дурацовски, Зоран Ковачевски, Мерсиха Исмајловска, Мите Стефовски, Ненад Јолдески и Никола Кукунеш.
Во дневникот на УДВА следуваат минути за временската прогноза. Графичкиот приказ за регионов во УДВА Метео. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија, имајте пријатно попладне.